Од 25 јули до 19 август, над 20 настани на неколку сцени на отворено се дел од програмата на 11-тото издание на Струмица Open Festival. Како и претходните години, оваа ќе има поетски, филмски, спортски и музички настани со цел да се задоволат интересите на публиката. Првата недела ќе ни биде култура и забава, втората недела спорт и рекреација и третата недела се музичките концерти. По култура и забава имаме отварање со македонски шлагери, подоцна во паркот имаме проекција на македонски филмови, две вечери, вечер на афоризми, вечер на поезија и завршуваме со фолклорен концерт во ритмот на традицијата. Продолжуваме на 6 август со еден настан за најмладите, кој што веќе е и традиционален, Баланс бајк. Потоа имаме велотура, борд геймс и шах во дворот на гимназијата Јане Сандански, стрит баскет, вежбаме во парк и ноќни патеки. И на крај, почнувајќи од 15 август, ги имаме музичките концерти, кои што верувам дека се најинтересни и најпосетени од страна на граѓаните. За прв пат годинава ќе биде организирана и вечер во чест на Гоце Арнаудов, вели градоначалникот Костадинов. Некои можеби ќе се запрашаат зошто се организира фестивал, имајќи ги во предвид сите кризи со кои што се соочуваме и како држава, но и ние како општина. Одговорот е едноставен, затоа што на народот му треба живост, особено на Струмица и Струмичани, кои што по менталитет се навикнати да живеат во град со најразлични содржини, и со музички концерти, и со спортски настани, и затоа вреди и мора да се организира еден таков фестивал. Имајќи ги во предвид сите настани, секој сам по себе е многу убав и заслужува особена почит и внимание од сите нас како Струмичани. Но нема да бидам Костадин Костадинов ако не истакнам едно што посебно ми лежи на срце, еден настан. Станува збор за најголемата македонска музичка легенда, и македонска, а секако и струмичка, Гоце Арнаудов. За прв пат во државата одбележуваме настан, целосно посветен на легендата Гоце Арнаудов. Затоа ги повикувам сите Струмичани, но и граѓаните на цела држава да дојдат да ги следат сите 20 настани. Во музичките денови, меѓу другото, ќе има и завршен концерт на летната школа на гитара со хитовите на Тоше Проески, концерт на Битолскиот камерен оркестар, настап на Игор Џамбазов. На концертот посветен на Гоце Арнаудов, македонските пејачки имиња ќе ги исполнат неговите рефрени, а свое музичко претставување ќе има и Влатко Лозановски.